Липмотор ја забрзува својата европска експанзија и покрај веќе присутните модели на пазарот го подготвува за лансирање и кросоверот B03X, кој во Кина се продава под ознаката А10. Цели кон рационалните купувачи кои бараат пристапно возило за секојдневни патувања со премиум призвук, какви што во Европа ги има доста. Развиен е на потполно новата глобална платформа и со должината од 4,2 метри значително е помал од својот поголем брат B10. Но затоа може да се пофали со исклучително пространа внатрешност и голема практичност. Меѓу другото, таа е обезбедена од напредните технологии кои вклучуваат вештачка интелигенција и системи за помош на возачот кои бежично ќе се ажурираат за време на целиот животен циклус на возилото. Во Кина се нуди со електромотор од 122 коњски сили и батерии со висока густина способни да издржат 500 километри пат. Цените и точниот термин на пазарното лансирање во Европа ги очекуваме наскоро.